Сутринска литургија и причест на Бадник православните верници во пресрет на големиот празник Божиќ. Во соборниот храм во Скопје врвулица од луѓе со свеќи во рака. Се делеа светени бадникови гранчиња, лепче, но и греана ракија. Го оставивме гравчето на шпорет само да се готве. Кога ќе отидеме ќе биде готово, зелничето ќе го направиме. И така, се подготвуваме помалце, сиромашно, ама што има тоа ќе се подготвиме. Обичајот не го оставаме. Се со посност, со бадник, со паричка, со лепче, со гравче и така натаму. Тоа домаќинките ќе го спремат сигурно. Сите луѓе ги гледам се весели и многу ме радува тоа. На платото пред соборниот храм со кошници бомбони пристигнаа новите кумови Синтезис. Со бадникарскиот ќуп, полн бадникови гранчиња, дојде и досегашниот кум, Димитар Јосифовски. Желби за здравје и берекет посакаа. Ви пожелувам од се срце здравје, среќа и успех во новата година. Да ви посакам многу здравје, среќа, љубов и многу музика во 2009 година. Во своето обраќање, македонскиот архиепископ господин Стефан порача: „Потребно е Бога да го најдеме во себе. Имајте храм со запалена свеќа во срцето“, рече пред скопјани здравичарот Венко Андоновски. Да ви посакам и многу плодност. Ќе кажам: колку ѕвезди на небото, толку принови во нашите семејства. Ова е празник на обновувањето. Прославувањето на Божик значи доживување на единство со Христа, значи славење на Бога кој живее во нас преку верата наша во најголемото чудо, верата во спасоносното Негово раѓање. Бадник е ноќта на мирот и радоста, кога буден се чека Христовото раѓање, со постна трпеза и лепче со паричка, за здрава и берекетна година во семејството.